полни 12 години Амарок е присутен во класата на пик-апи, но меѓу староседелците се наметна со својот стил и имидж. Втората генерација која денеска ја тестираме е плод на техничката соработка со Ford. Имено, Volkswagen на Ford му овозможи платформа за електрични возила, а за возврат ја доби платформата за своите товарни возила. Стопанските возила на Volkswagen се добро познати, но новиот Амарок се произведува во Јужна Африка. Тој е технички близнак со Ford Ranger, но има своји особени цитати. Целата предница делува колосално. Погледнете само колку е висока и тоа се одразува на погледот од кабината. Но за тоа потоа. Ширината на Амарок е 191 см, а испод хаубата се крие V6 турбодизел од 241 коњска сила. И за тоа потоа. Со добивањето на новата основа Амарок се зголеми во сите смерови, па дури и во должината. 5,35 метри е неговата вкупна должина, а тоа се одразува и на товарниот простор, кој исто така е зголемен. Неговата должина е 1,62 м, помеѓу тркалата има растојание од 120 см, а на најширокиот дел може да се стават и нешто пошироки предмети од 145 см. Со него можете да натоварите цела палета, европалета, а носивоста на Амарок е некаде околу 850 килограми. И тоа не е се. Амарок има и дополнителни можности за фиксирање на тежок товар, кој овозможува да се фиксира товар тежок околу 400 килограми. Навистина импресивни податоци за оние кои им треба вакво возило. Товарниот простор на Амарок е голем и импресивен, но како и кај сите пикапи се јавува еден проблем, а тоа е каде со личниот багаж. Доколку го ставите во товарниот простор, а немате мрежа, а на тест возилото немаме мрежа, целиот товар, односно гепекот, ќе се удира по страните на багажниот, односно товарниот простор. Па затоа сме принудени сите работи да ги оставиме на задната клупа. Но пред да видиме каква е таа, ќе мора да ги растоварам сите работи кои моравме да ги оставиме во внатрешноста. Под задната клупа сепак има малку рационалност. Тука се сместени дигалката, триаголникот, приборот за прва помош и некои дополнителни гаджети кои се неопходни за користење на терен. И конечно ја ослободивме задната клупа и вредеше за трудот, затоа што просторот во однос на претходниот Амарок е многу поголем, има многу повеќе простор за колениците, дури може да седнат на клупата тројца, а има и наслон за рацете. Она што ми се допаѓа на задната клупа, тоа се овие два джепови кои се ставени на врвот на возачкото седиште и ги има исто и на совозачкото. Гледате дека може да собере еден мобилен телефон, што е извонредно практично. Инаку амбиентот во внатрешноста повеќе наликува на теренско возило и тоа малку од повисоката класа, бидејќи седиштата се обложени со велур и има комбинација од еколошка кожа, па дури има и дифузори за клима уредот. Внатрешноста на Амарок делува многу попрефинато отколку кај останатите пик-апи. Се е во знак на екраните и електрониката. Возачот пред себе има 12,4 инчен монитор, додека на централниот гребен е поставен 12 инчен вертикален монитор. Ово решение сум го видел и кај
Ford Mustang. Тоа е она техничка соработка од која нема многу одстапување, но сепак Volkswagen успеа да ја задржи својата независност што се однесува до деталите, особено на воланот кој има конфигурација исто како и останатите модели на Volkswagen. Она што сакам да го истакнам е дека Amarok има конективен систем кој го поддржува Android Auto и CarPlay без кабел. Во внатрешноста има минималистичко среден интериер, особено на централниот гребен во долниот дел, каде што е само прекинувачот за автоматскиот менувач, но и селекторот за погонот. Во нормални услови погонот е на задните тркала, но вие имате избор да селектирате 4x4 пренос со блокада на диференцијал и овој пикап да го претворите и во теренски монструм. И веднаш со стартувањето Amarok се буди со прекрасниот звук на неговиот V6 мотор. Тој има доволно сила, 241 коњска сила, а веднаш се забележува дека синергијата со 10-степениот менувач е многу добра. Во нормални услови на возење, менувачот не дозволува моторот да помине повеќе од 2000 вртежи во минута. Сепак има 10 степени на пренос и тој сосема линеарно ја пренесува силата. Во нормални услови на возење погонот е на задните тркала, но по избор имате модуси на 4x4 со блокада на диференцијалот и дополнителна блокада на задниот диференцијал. Тоа ќе го видиме кога ќе се возиме на терен. Во првите километри на возење ви треба огромна концентрација да го возите Amarok поради неговите огромни димензии. Но кога ќе се навикнете на него, тогаш тој е многу лесен за управување и за снаоѓање. Amarok, како што реков, има голема височина. Поставеноста на хаубата е доста висока, па тоа не дозволува да имате добар преглед веднаш пред возилото. Но возачкото седиште е високо, па имате одличен преглед на патот кој е пред вас. Што се однесува до подпирањето, тоа е малку нервозно, бидејќи Amarok на задната оска има лиснати амортизери. Тоа е добро доколку се товари возилото, но во нормално возење дава една блага доза на микровибрации кои се чувствуваат во самата кабина и на телата на патниците. Транзицијата од асфалт на терен протекува многу мазно. Amarok има големо меѓуоскино растојание, 3 метра и 17 сантиметра, но и има голем одстојание од тлото, па многу добро ги джвака нерамнините. Моторот одлично се справува во сите режими на возење. Amarok има дури 5 режими на возење, а доколку сакате, може и камерите да ви помогнат во прегледувањето на околината. Поради лисните пружини кои се на задната оска, се чувствува малку повеќе вибрации во кабината кога сте на терен, но не постои возило кое е мирно на нерамен терен. Со голема леснотија менувачот ги прифаќа предизвиците и скоро мазно ги префрла преносите кога се вози на вака сложен терен. Може би не делува на камерата дека ова е предизвикувачки терен, но имаме нагиби,
подрачни, но и вертикални, така да целата конструкција се однесува многу зрело и се задоволуваат сите потреби на теренско возење. Доколку задниот дел е оптоварен со товар, сигурен сум дека и вибрациите ќе бидат помали. Дури и на надолнини, автоматиката ја превзема својата работа со целосна одговорност. Ваше е само да ја прилагодите брзината и да го одржувате саканиот правец. Амарок покажува дека не е само пикап, туку е и сериозно теренско возило. Што се однесува до агилноста и управувањето, Амарок се однесува како луксузен теренец, па и самиот амбиент во внатрешноста е прекрасен. Сите производители на пикапи ги конструираат и опремуваат своите возила да ги користат работници и фармери. Но Volkswagen со приодот кој го прави во Амарок во ниво на опременост стайл, нив ќе им овозможи да се чувствуваат како газди. Амарок во ова издание чини 52.600 евра. Тоа е цена за која не можете да го купите ниту најефтиниот Туарег. Сепак, Амарок е конструиран не толку да се користи во град, туку во средини каде што имате многу повеќе отворен простор. Се разбира дека неговата намена пред се не е парадерска, туку е намената за работа. Но со стайлингот кој го има Амарок, тој покажува дека е добар коњ за работа, но и добар коњ за парада. А со моторот силен 241 коњска сила, тој може да биде и коњ за трка. Тоа беше се што подготвивме за ова издание на Автомагазин. Се гледаме за 7 дена. До гледање.